Ѕвегорци сакаат улица, а не пешачка патека. Денеска револтирани тие обвинија дека општината го сменила проектот и од предвидена улица сега ќе гради пешачка патека, штитејќи го интересот на нивни сограѓанин кој не сака да сруши дел од оградата, за да може таа 100-метарска улица со лак да се поврзе со меѓународниот пат. Треба да се направи улицата, ако треба да се руши, каде треба да се руши, да се руши. Ама проблемот не е тука, проблемот доле на излез. Значи, излази се на главен пат и мора да се прави проширување. Они сакаат да го изменат проектот. Сега се спори работа да се измени проектот, да се направи пешачка патека. Ние пешачка патека не ни треба нас. На нас ни треба улица. Единствен прилаз до нашата куќа одоздолу патот. И сега ако се прави пешачка патека, ние нема од никаде друг влез каде да влеземе. Дел од жителите во интерес на селото веќе ги срушиле оградите кои се на државно земјиште. Значи, тука, значи, на тројца се рушени, значи, на Илчо Миладински се там по Италија, на него без прашање, без ништо, доаѓа и му срушија. На Стефан исто, на негово чичање, него срушија. Секаде може да се руши, само кај Јовица не смее да се руши, поради тоа е у државно место, има го скици, имаме се. А до градоначалник нормално, како не да правим да мутави таа работа он. Сите конци се у него. Да. Значи, он треба да си ги преземе он тие работи. Какво, не е ние да кренеме па тука да се тепаме, па милиција да додат. Сопственикот на оградата за ТВ Стар не сакаше да даде изјава пред камера, но сепак ни објасни дека неговите соседи не се во право и дека инспекциските служби немаат право да му ја срушат оградата. Според него, спорна е целата улица, бидејќи повеќе куќи и огради се на државно земјиште. За инспекциските служби во општина Делчево, во чии раце лежи разрешувањето на спорот, овде нема проблем, бидејќи според проектот овде е предвидена пешачка патека, а не улица. Барањето на жителите е едно, проектот е нешто друго. А се додека простор за да се направи оваа 3,5-метарска улица пешачка, не е за возила, не е коловозна, нема проблеми, освен еден мал дел таму негде кој десетина метри кај еден сопственик, сограѓанин од Звегор, кој се слага да тој дел го отстрани. Жителите сепак остануваат на тврдењето дека проектот е за улица со соодветен лак од двете страни и нема да дозволат некој да ги манипулира. Доколку не се изгради улицата, ќе преземат радикални мерки и нема да дозволат ниту да се изгради пешачката патека.